добре дојдовте на овој настан, на овој ден, токму на овој ден во нашата гимназија, заеднички да го проследиме и да го одбележиме датумот 6 април, кога низ целиот свет се одбележува Меѓународниот ден на спортот за развој и мир. Знаете сами дека спортот е една работа која што не само што ве прави добри, ве и најдобри идни граѓани на нашава држава. Посебна благодарност до Олимпискиот комитет на Македонија што токму денес, овој ден, реши да го прослави овде во рамките на нашата гимназија и не верам дека е без причина. За четоците на мојата иднина исто беа во ова средно училиштен дел од вас, може би го знаат тоа, имавме неколку пати шанса и се дружиме. Но она што ми е најбитно е дека ова средно училиште, освен прекрасно образование, барем во моето време и сега, како што можам да гледам, дека пружа и одлични услови за развој во спортот. Што повеќе ученици и во основно, и во средно образование да бидат вклучени во спортот. Така што се негуваат многу спортови и на некој начин во спортското семејство или во спортскиот систем, училиштиот спорт представува навистина нешто многу, многу убаво, стратешко, за да може и врвниот спорт да напредува. Мојот апел до вас е да се вклучите сите во спортот, што рече председателот и биологија и химија е битна, меѓутоа спортот е тој што ќе ви изгради прави личности, прави деца, кај што имате можност да почитувате и хиерархија, да почитувате и фетпријот и да се социализирате. Емил Суботик, државен првак, 50 метри гребно, делфин, 100 метри делфин и мешано, 200 метри мешано. Мултимедалист на Меѓународно Подгорица, репрезентација кадети. Мјана Куковска, уметничко лизгање, државен првак во јуниорки, ја представува државата на највисоко меѓународно рангиран надпревар јуниор Гранд Прикс во Полска во Финска. Халдун Ахмед, кикбокс, државно прво место, меѓународно трето место. Омер Шамил Бирџан, джудо, трето место на меѓународно ниво. Туркер Исмаил, кикбокс прво место, балканско ниво трето место, европско првенство. Софија Дамјанова, пливање, државно најдобар пливач за 2022 година. Кадети, меѓународно прво место, делфин 50 метри. Ива Китановиќ, пливање, државно прво, меѓународно прво 100 метри, крау. Мелани Јачовска, конички спорт, скокови, меѓународно второ место и учесник на светско. Сара Бакчовановска, државен првак во кикбокс. Ана Милованова, кошарска репрезентација. Надица Антеска, репрезентација Опка. Карло Димовски, кошарка репрезентација до 16 години. Бојан Бундевски, кошарка репрезентација до 16 години. Сергеј Петрови, кошарка репрезентација до 16 години. Мија Георгиевска, репрезентација Опка. Стефан Цветковски, пливање, рекордер во дисциплината Делфин, учесник на Европско во Рим и светско во Даби, носител на повеќе Опка медали. Владо Стојановски, фудбал, репрезентација до 19 години. Стефан Стојановски, фудбал до 19 години репрезентација. Андреј Стојановски, ракомет репрезентација. Леона Величковска, државно 50 метри крау. Ја